Објектот спортска сала, кој е еден од обележјата на градот, многу добро е познато дека е вратен во владение на општина Куманово од страна на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Истиот овој објект веќе започна со својата реконструкција, а изминатите денови се започна и со кровната реконструкција, за која дел од средствата се обезбедени преку проект од Североисточниот плански регион, а дел преку Министерството за локална самоуправа и Бирото за рамномерен регионален развој. Тоа што некој се обидува да си ги припише заслугите на владата на своја сметка е чиста манипулација на кумановската и македонската јавност. Владата на Република Северна Македонија е таа што ги врати спортската сала и соколана во владение на општината и владата обезбедува средства за реконструкции. Ова е целата вистина, таа е една и единствена. Градоначалникот Димитриевски постојано зборува во прво лице еднина, а заборава дека токму владата и досегашниот Совет на општина Куманово ги донесоа овие значајни одлуки за нашата општина. Пред да се закити некој со заслуга, најпрвин треба да даде образложение и да го покаже својот придонес доколку го има за некое дело. Затоа, почитувани сограѓани, пред да излезете на 31-ви на гласање, погледнете ги фактите и делата кои зборуваат за заслугите.